Во време на пандемија продолжува да расте плаќањето со картички и преку интернет. Најновата статистика на Народната банка укажува на уште еден годишен раст на бројот на трансакциите со платежни картички од 7,4% и на нивната вредност за дури 17,6%. Бројот на пазарењата и плаќањата преку интернет урива рекорди. Нивниот годишен раст сега е пет пати поголем од оној што се реализирал лани во истиот период. Споредено со ланското, во годинешното второ тримесечие, бројот на плаќањата по интернет е над два и пол пати поголем или пораснал за точно 169,6%. Во користење на платежни картички на физички места на продажба остварен е годишен раст од 4,9% и тоа е значително понизок од годишниот раст во истиот квартал од минатата година. Најчесто граѓаните ги извршувале плаќањата преку компјутер. Во вториот квартал се забележува висок годишен раст од 32,9%, кој е скоро двојно повисок од годишниот раст во вториот квартал лани, кога изнесувал 14,7%. Сепак продолжува и трендот на зголемена употреба на мобилните телефони за плаќање, па таквите плаќања пораснале за 75,1% на годишна основа. Ги прашавме и граѓаните дали и колку тие го користат начинот на плаќање преку интернет. Кажете ми, дали го користите начинот на плаќање преку картичка и преку интернет? Да плаќате сметки? Не, преку интернет не. Јас само банката плаќав струјата. Јас не знам, жената плаќа. Не, ама сакам да се префрлам преку интернет да плаќам. Некогаш нели сте плаќале, на пример, сметка на телефон или било каква сметка преку картичка или интернет? Не сум баш едуциран за такво плаќање. Пречесто. Пречесто. Вие? Често. Менувањето на навиките на граѓаните во услови на ограничено движење поради пандемијата придонесе за импозантен годишен раст на нивните плаќања со платежни картички преку интернет во земјата од 122,6%, како и на кредитните трансфери извршени по електронски пат од 32,2% во текот на првото полугодие од 2020 година, оценуваат од Народната банка.